Почитувани колеги, почитувани представници на власта, почитувани медиуми, почитувана јавност. Еве веќе неколку дена очите на целата наша јавност се свртени во Собранискиот дом, онаму каде што всушност е и местото кога станува збор за ваква, за вакви крупни прашања кои што треба да одредат иднината на државата. Станува збор за предлог за уставни измени, предлог кој дојде од страна на владата на Република Македонија, а како директна последица на преспанската спогодба или преспанскиот договор. Навистина, многу крупно прашање. Одговорноста за ваквото прашање, за потребата од уставните измени, дали ние овде ка сите ке кажеме да, тоа е нешто што мора да го сториме, или ке кажеме не, ке го видиме на крајот од оваа седница, но она што е неспорно е дека сите ние 120 пратеници, имајќи ја предвид уставните одредби кои што ја определуваат нашата функција како представници, директни представници избрани од граѓаните на Република Македонија во овој представнички дом, како пратеници кои што мораме да почитуваме волјата на оние кои што не избрале, но да одлучуваме согласно нашата свест и согласно нашето убедување, бидејќи граѓаните ни го дале тој легитимитет тогаш кога не избрале на непосредните парламентарни избори. Е токму тоа, драги колеги, не ни дава комоција да така лесно кажеме не. Да, тоа не ни дава комоција да така лесно кажеме да. Но знаете, јас секогаш во животот велам дека ниту една одлука не е лесна. И затоа треба многу добро да се размисли пред да донесеме било каква одлука. Но секако дека одлуката мора да ја донесеме и да живееме со неа. Јас, драги колеги, веќе одлучив. И јас знам дека ќе живеам со таа одлука и ќе живеам гордо со таа одлука. Затоа што знам дека ако го твориме патот на оваа наша држава кон НАТО и кон Европската Унија, дека го отвараме патот на стабилноста, го отвараме патот на просперитетот, го отвараме патот кон кој што стремеа генерации уназад, но и кон кој што стремат идните генерации. Нашите деца стремат кон НАТО, кон Европска Унија. Не затоа што тој пат е поплочен со мермер. Не. Тој пат е поплочен прилично со трња. Крв и солзи, рекол Черчил. Но патот го знаеме и знаеме кон што води. За разлика од другиот пат, патот на изолацијата не знаеме кај води. Но едно сигурно знаеме, дека тој пат не може да ни донесе ништо добро. Почитувани колеги, јас сум од неодамна пратеник. И некогаш помислувам дали е тоа привилегија во една ваква ситуација или огромен товар. И јас би рекла дека тоа е едното и другото. Но јас сум спремна да се носам со тој товар. Знаете зошто? Затоа што го слушам гласот пред се на нашите генерации и дни, на нашите млади, кои што знаеме во каква држава сега живеат, а кон што се стрема. И зошто тие млади генерации, зошто тие наши деца, меѓу кои и моите деца, велат дека веќе не гледаат просперитет, не гледаат иднина во оваа држава. И знаете што е уште потрагично? Не го велат тоа толку затоа што Македонија е со сиромашена економија. Да, македонската економија не е на завидно ниво, ни случајно. Но најголемиот проблем е што тие не чувствуваат, не гледаат,
дека Македонија, вака поделена и дезориентирана, може да им пружи сигурност, може да им пружи стабилност, може да им пружи држава од која што дури и да заминат некогаш, дали за школување, дали за работа, низ западноевропските земји, ќе знаат дека секогаш имаат избор, дека ќе можат да се вратат во една нормална држава, во една држава во која што ќе владее правото, во која што сите граѓани ќе бидат еднакви пред законот, во една држава која еднаш за секогаш ќе го затвори прашањето за идентитетот, за името, за јазикот и ќе стреми напред кон оној прогрес и кон она големо семејство како рамноправна членка. Да, како рамноправна членка. На заедничка маса со сите напредни прогресивни држави. Велиме, дали е тоа сигурно? Да, патот кон членството во Европската Унија не знаеме точно која ќе се случи. Но знаеме дека е известно дека ќе се случи ако ние кажеме доста е. Сакаме да го затвориме проблемот со Република Грција и да тргнеме напред. Да не се лажеме. Сите добро знаеме дека никој од нас, 120 пратеници, немаше да седи во оваа сала и да зборува за било какви уставни измени кои се поврзани со промена на уставното име, ако тоа не беше единствен предуслов да станеме дел од семејството на НАТО и да го отвориме процесот кон евроинтеграциите. Сигурна сум во тоа. Но ние овде кога дискутираме за измени во уставот, од кој што јасно е дека најпроблематична е измената, и затоа што тоа го слушнав и на комисиската расправа, тоа го слушнав и во текот на вчерашниот ден. Цело време колегите од опозицијата зборуваат дека немаат мандат да го променат уставното име на Македонија. Да, точно колега. Никој од нас нема можда таков мандат. Но дали имаме мандат да говориме за еднината и за патот под кој што треба оваа држава да оди? Да, имаме мандат. Имаме огромна одговорност. Затоа што во континуитет многу пратеници пред нас, многу парламентарни состави пред нас, многу влади, председатели на држава, во овие три децении рекле и се заложиле едногласно дека единствениот пат на Република Македонија е НАТО и Европска Унија. И ние сега дојдовме во ситуација да го проблематизираме тоа. Јас стално велам, ајде да говориме со јазикот на фактите, бидејќи пред фактите и боговите молчат. Дали е факт дека Македонија има стратешка определба за НАТО и Европска Унија? Факт е. И сите тука се согласуваме. Дали е факт дека особено после 2008 година јасно е дека Македонија не може да сонува да биде дел од НАТО доколку не постигне договор со Република Грција и не го реши проблемот со името? И тоа е факт. Е сега, дали е факт дека истото тоа се однесува и на отпочнување на преговори со Европска Унија? И тоа е факт. Значи, тоа се три непобитни факти. Е сега, факт е дека во овие три децени и скоро сите влади, сите председатели се обидувале со посредство на меѓународната заедница да дојдат до решение за спорот на името. Некогаш имало приближување, некогаш немало. За жал, последните 10 години имавме само оддалечување од тој пат на постигнување на решение за проблемот со Република Грција. И конечно се отвори една светла врата. Се погодија коцките. И сигурно јас знам дека никој тука не мисли, ниту па јавноста, дека тоа е само заради способноста на сегашната влада. Не.
Сегашната влада на чело со премиерот Заев само имаше доволно визијата и храброста. Но многу други околности влијаја за да овој договор го добие светлото на денот. И ние сега ја имаме одговорноста да кажеме дали овој договор кој што е подпишан ќе го имплементираме за доброто на нашата држава или, како што некој од говорниците вчера кажа, ќе го погребаме, односно дека тој бил погребан и бил мртов. Јас не сакам да говорам со речник на погребување, на ништавност, на мртво. Јас сакам да говорам со речник за надеж, за љубов, за верба, за просперитет. Јас сум правник по вокација и знам колку е тешко од настанат спор да најдеш решение преку спогодба. Ѓаволски тешко. Но исто знам дека ниту еден спор, ниту една пресуда, ниту едно право не е подобро од постигнат договор. А да не говориме што значи спора правда, равно на неправда. Јас таква правда не сакам. Да, сите говориме, не е праведно тоа што ни го наметна Република Грција. Точно, јас се согласувам. Ирационален спор, неправедно. Но животот не е исполнет само со праведност. На жалост, некогаш мораме да направиме компромис и да голтнеме нешто. Компромисот кој што ние го правиме, односно, за кој што искрено се надевам дека сите 120 пратеници ќе се согласиме и дека ќе го направиме, не е таков за да нас не однесе во неповрат. За да ние го изгубиме нашиот идентитет, за да го изгубиме нашиот јазик. Впрочем, предлогот кој што го достави владата е јавно објавен. Сите ние имавме прилика да го видиме, се запознавме, го анализиравме, дискутиравме и на комисиските расправа дискутираме вчера. Го анализираат експерти, го анализира јавноста. Извинете, но јас не можам да се согласам дека во овој предлог постои нешто кое што би можело да го наруши мојот идентитет, вашиот идентитет, било чиј идентитет. Идентитетот ниту се создава преку ног, ниту преку ног се руши. Идентитетот е чувство, нешто што го носиме, припадност го носиме во себе. Јас, драги колеги, сигурно дека не сум го сменила мојот идентитет кога сум стапила во брак и кога на моето презиме го додадов презимето на мојот сопруг. Дали тоа значи дека јас сум друга личност од тогаш, дека мојот идентитет не е тој? Не, не се согласувам. Јас сум истата. Моето потекло, моите корени се тие, моите навики се тие, мојот ум е тој. Да, само што со текот на годините и мојот ум созрел и се менуваме, али тоа е со текот на годините. Тоа не значи дека мојот идентитет е изгубен. Е затоа велам дека она што треба да го направиме како најголем компромис, а тоа е да го прецизираме нашето име, да дадеме додавка на нашето уставно име и ќе се нарекуваме Република Северна Македонија. Ниту значи, ниту може да значи промена или загрозување на нашиот идентитет. Тоа е име. Тоа е име. Тоа не е содржина. Да, се согласувам дека државата, името на државата е уставна категорија. Дека определува територија, народ. Точно. Но тоа е едниот сегмент само. Нашиот идентитет сигурно не може да биде проблематизиран од тоа што ние ќе се согласиме да во името на светла иднина, во името на нас, на нашите генерации кои што ни заминуваат, кажеме да ние ќе направиме компромис и ќе го промениме името, ако така милувате, дека е промена на име, иако јас не се согласувам дека е промена,
pošto promjena bi značalo totalno različno ime. Izvinete, ama nije Makedonija, nego briše me. Mislite da jaz bi se soglasila na takva rabota? Ni slučajno. Pa i NATO, i EU, i bilo koji. Ne. I sigurno deka niko od ovije 120 pratenici nemaše tuka da diskutira za bilo što, a ne verujem deka i vladata ke go napraveše toa taka, ako po naše to ime se izbrišeše zborot Makedonija. Ili pak zborot Makedonija se sleješe so nekoje drugo ime. Da, тогаш ке го имавте целосното право и вие и ние да кажеме не, па по било која цена. Но сега, драги пратеници, драги колеги мои, ние го немаме тоа право и го немаме тој луксус. Затоа што ова е факт. И ние можеме тука сега да градиме разни теории на заговор, на непријателство, дали договорот е правичен, дали е правен, колку ќе наштети, но ајде да зборуваме со друг јазик. Колку овој договор носи придобивки? Дали носи придобивки? Во кој дел носи придобивки? Почитувани колеги, овој договор носи клучни придобивки за Република Македонија. Не само заради тоа што конечно ќе го запреме непријателството, односно заладените до крајна граница односи со нашиот сосед. Туку затоа што конечно ќе бидеме држава како што вела старите со сите нишани. Држава која што ќе седи рамноправно на столчето во НАТО и на столчето во Европска унија. Каде што ќе можеме на својот македонски јазик да говориме, каде што нема да бидеме нарекувани фиром и каде што нема да доаѓаме во ситуација да ги преклопуваме написите, да ги шкртаме, да се објаснуваме. Не, тоа конечно ќе заврши. Велиме нашиот македонски јазик е загрозен. Добро колеги, да ве прашам, дали некаде се спомнува измена на член 7 од Уставот? Не. Значи, ние не правиме интервенција во член 7 од Уставот. Сите интервенции се сведени во 4 члена, преамбулата и 3 члена. Но, знаете, ние можеме да се надмудруваме сега тука и да расправаме, но мислам дека целта не е таа. И никаде така нема да стигнеме. Јас зборувам... Значи, дали можеме да се согласиме и да имаме конструктивен пристап, да сериозно ги разгледаме уставните измени? За да стигнеме до тоа, ние треба предходно да се согласиме дека ни е необходна промена на уставот преку уставните амандмани. А во втората фаза, да ги видиме нацрт амандманите, да ние конкретно дадеме допринос за нивното прецизирање, за да ги зајакнеме нашите гаранции. Тоа е она што се очекува од нас, тоа е она што го очекуваат граѓаните. И јас искрено се надевам дека во тој правец се движиме. Таква дискусија ни е потребна. Не ни е потребна дискусија како сте можеле таков капитулански договор, ваков договор. Вчера слушнав дискусија дека договорот бил ништавен затоа што во договорот ние сме биле ослувани како втора страна. Секој оној кој што е барем малку правник, ја кажам, знае дека во договорот постои прва и втора договорна страна. Но исто така знаеме дека овој договор е производ исклучиво заради решавање на проблемот со името. И па тогаш се поставува прашање како во наративот, односно во преамбулата на тој договор, да биде ставено Република Македонија. Како тоа беше ставено, значи, како тогаш договор ќе правиме ние, во кој што ќе велиме дека се согласуваме на промена на името. Тоа е сосема јасно. Но, значи,
Целата јавност треба да знае. Завршете, ја мислам. А мислам дека веќе има доволно време да, да прочита. Дека благодарам. Сите договорни страни се две, а тоа е Република Грција и Македонија. Ви благодарам.